Националистички закани од сосед член на Европската Унија или пак соседско недоразбирање кое нема да има последици. Дел од аналитичарите со различно толкување на пораката од бугарскиот премиер Бојко Борисов, дека Софија ќе се сети на изјавата на премиерот Зоран Заев дека илинденското востание е македонско, кога ќе дојде време да се гласа во Европскиот Совет за почеток на преговорите. Но и за оправдувањето кое премиерот Заев го напиша на својот Facebook статус дека се случуваат ненамерни грешки. Професорот Јове Кеновски не гледа причина за толкава реакција од Софија и дури закани за македонската евроинтеграција. Првиот човек пак на Северноатланскиот совет во земјава Исмет Рамадани не очекува последици, порачува дека на ова географско парче земја историјата секако е заедничка. Реакциите се непримерени од страна на нашиот сосед, кој што се залага за добро соседски односи. Значи, ако прифативме заедничко славење, тие не може да се стават во ситуација да не го одземаат нашето чувство према илинденското востание, да ние го чувствуваме како македонско востание. Тие нека си го чувствуваат тоа што го чувствуваат, меѓутоа не треба да се мешаат во една ваква ситуација. Не треба да бидеме оптоварени од било која позиција која има политички изјави, со премногу историја, затоа што тогаш патот код евроатланските интеграции, членството во НАТО и во ЕУ ќе ни биде потежок во однос на тоа што значи споделување на вредности кои ги има таму. Кекиновски со забелешки за правдањето на Заев. Рамадани пак тврди, Бугарија никогаш нема да биде кучничар на македонските евроинтеграции. Мислам дека председателот, односно премиерот на нашата држава, не требаше воопшто да реагира, посебно не да се извинува, бидејќи не кажал ништо ново, не кажал ништо страшно, со ништо не ги навредил бугарите и бугарските чувства. Иако се погреши во некоја изјава од таа страна и од наша страна, зошто е пријателството? Понекогаш треба да им простиме едни на другите, затоа што во овие бурни времења, мислам, политички, посебно во Македонија, понекогаш и изјавите може да се коментираат. Премиерот Заев вчера на својот Facebook профил напиша дека не треба никој да има сумнеж во македонско-бугарското председателство и дека грешки се случуваат. Заев не ги спомна изјавите околу илинденското востание и реакциите во двете земји околу тоа. Статусот на Заев во Софија се протолкува како извинување. Борисов пак порача дека неговиот македонски колега треба да внимава со изјавите.